Лисицата и зајакот. Некогаш во полето си живееле зајакот и лисицата. Зајакот имал дрвена куќичка, а лисицата куќичка од снег. Дошла пролетта и куќичката на лисицата се стоплила. Што да прави лиска без куќичка? Го замолила зајакот да ја пушти кај него да се стопли и кога влегла внатре го избркала од неговата куќичка. Заплакал зајакот и тргнал каде го воделе очите. Го сретнало едно куче. Здраво, зајко, зошто плачеш? Што си толку тажен? А како да не плачам? Јас имав дрвена куќичка, а лиска од снег. Куќичката на лиска се стопи, а таа ми ја зеде мојата и не ме пушта внатре. Не плачи, рекло кучето. Ние ќе ја избркаме. Отишле пред куќичката. Еј, лиске, излегувај од туѓата куќичка, викнало кучето. А лиска се јавила однатре. Почекај, сега ќе станам, ќе излезам и така ќе те натепам, прав и пепел ќе те сторам. Леле, колку е опасна, се исплашило кучето и избегало. Дојди со нас да живееш. А зајчето останало да плаче. Ете го Медо и го прашал. Здраво, зајко, зошто плачеш? А како да не плачам? Јас имав дрвена куќичка, а лиска куќичка од снег. Куќата на лиска се стопи, а таа ми ја зеде мојата и не ме пушта внатре. Не плачи, зајко, рекол Медо. Јас ќе ја избркам. Не верувам, Медо. Кучето ја бркаше, не ја избрка. И ти нема да можеш. Ќе можам, зајко. Се израдувало зајачето и тргнало заедно со Медо да ја избркаат лисицата. Еј, лисо, почнал да режи Медо. Излегувај од туѓата куќичка. А лисицата му одговорила. Почекај, сега ќе станам, ќе излезам и така ќе те натепам, прав и пепел ќе те сторам. Колка е страшна, извикал Медо и му ја спраштил да бега. Одело зајачето и плачел. Здраво, зајко, зошто плачеш? Го сретнало волкот. Како да не плачам? Јас имав дрвена куќичка, а лиска од снег. Куќичката на лиска се стопи, а таа ми ја зеде мојата и не ме пушта внатре. Не плачи, рекол волкот. Јас ќе ја избркам. Кучето ја бркаше, не ја избрка. Медо ја бркаше, не ја избрка. И ти, воле, нема да ја избркаш. Ќе избркам, измукал волот. Отишла до куќичката. Еј, лисо, излегувај од туѓата куќичка, промукал волот. Почекај, сега ќе станам, ќе излезам и така ќе те истепам, прав и пепел ќе те сторам. Ај, колку е налутана, измукал волот и избегал. Заплакало зајачето. Тргнало каде што го водат очите и го сретнало црвениот пет. Здраво, зајко, како си? Зошто плачеш? А како да не плачам? Јас имав дрвена куќичка, а лиска од снег. Куќата на лиска се стопи, а таа ми ја зеде мојата и не ме пушта внатре. Почекај, рекол Петелот. Јас ќе ја избркам. Не верувам, Петко, дека ќе ја избркаш. Кучето ја бркаше, не ја избрка. Медо ја бркаше, не ја избрка. Волот ја бркаше, не ја избрка. Дали и ти ќе можеш? Да се обидам, рекол Петелот. Кога се приближиле до куќичката, тој запеал. Иде Петко, сака лиса да ја убие, капа да си сошие. Кога ја слушнала заканата на Петелот, лисицата се исплашила и рекла: Петко, петленце, сожали се на мене, почекај кожувчето да си го наместам. А Петелот застанал до вратата, викнал ли вика: Ајде, лисо, иде Петко, сака да те убие, капа да си сошие. Немала што да прави, немала каде да се сокрие лисицата, ја отворила вратата и избегала надвор. А Петелот
се вселил кај зајачето во неговата куќичка и си живееле среќно и весало.